Do se, мислам дека добро овие комисијата вика дека добро иде до сега и да луѓето гласат. На листата беа кандидати кои вие ги префериравте? Да, имаше и од на од овој штаб што е, имаше наши кандидати што ги гласавме, има и други кандидати од цел чај што ги гласаме. На за кој мислиме дека е подобар, ќе работи нешто, за тој гласавме. До сега немаше никој проблем, тече многу добро. Тоа е. Колку гласа ќе го ствари? До сега излезноста е 17%. Моментално за тоа што е неделна и сабале и чекаме повише после. Колку вкупно гласа ќе имат нови? Мислам има околу 409 и чекаме излезноста повише.